Пет кола му требаа на Осогово за во шестото да се најде себе си во фаворитската улога во првенството на Третата фудбалска лига Исток и да ја најави кандидатурата за шампионската титула. Во дербито на врвот во Свети Николе, жолто-сините ја прикажаа најдобрата игра есенва и сосема заслужено го победија противникот Овче Поле, покажувајќи му кој е кој во играта и избивајќи на првото место на табелата со три бода предност пред Овче Поле и Тиверија. Еве ги комплетните резултати од шестото коло. Овче Поле Осогово 2:4, Брегалница Малеш 4:2, Дојранско езеро победа 2:0, Спартман и Тиверија 1:1, Академија Чешиново Облешево Вардарски 6:2, Рудар Карбинци 5:2. На врвот на табелата е Осогово со 16 бода пред Тиверија и Овче Поле со по 13. Академија Чешиново Облешево со победата над Вардарски од 6:2 е на седмата позиција. Во следното коло Осогово го пречекува тимот на Рударот Пробиштип.